Новогодишен амбиент со бели елки, ѕвездени лампиони, снегулки и вообичаениот Снешко се само дел од атмосферата што владее во Центарот за култура Бели Мугри. Сето тоа е надополнето со звуците на препознатливите мелодии „Ѕвонете ѕвончиња“, „Елко, елко“, но и „Божик доаѓа“, „Писмо до Дедо Мраз“ и „Новогодишен рап“. Последните денови од оваа седмица во декември Кочани ги живее со новогодишниот концерт на Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“. Распеано и разиграно, како што тоа може да го донесе младешкиот дух, гледачите во преполнетата сала примија од позитивната празнична енергија, како најава за славето што допрва доаѓа. По 13-ти пат младите музичари, заедно со нивните наставници, покажаа дека овој музички настан заслужено е едно од културните обележја на градот, па новогодишната атмосфера без него би била незамислива. Одличната креација на костимите на учесниците, надополнета со складно и наменски уредената сцена, оставаат впечатлива гледка. Заедно со извонредните изведби на музичките точки, постојано измамуваат аплаузи од публиката. Внимателно избраните музички парчиња, меѓу кои посебно се издвојуваат изненадувањата како што е миксот од најдобрите хитови на групата АББА или веќе традиционалниот Радецки марш, и овој пат предизвикуваат восхит кај секого во салата на Центарот за култура. Последната вечерна претстава за граѓаните е в петок со почеток од 19 часот. Многумина кои не успееја да набават билет и нема да го видат концертот во живо, ќе имаат можност да го доживеат преку снимката, што во наредните денови ќе се емитува на програмата на Канал 8 телевизија.